Значи, катастрофа. Сите тури за 8 март што беа од Србија се откажува. Кога ќе разбере дека Охрид не работат во недела, тие сабота пристигнуваат, понеделник си одат, тие жени не можат во кафана да помине 3 дена. Значи, тотален колапс за нас, намалување на работните сати, на вработените, вишок на вработени, затоа што Охрид секогаш работи или празници и недели, ние сме морале за кај што треба 2 вработени во било кој друг град, кај нас има 4-5 вработени. А ако мислите на злоставување на работникот, па имат инспекција, ги проверуваат нашите плати, нонстоп имаме трудова инспекција. Навистина, овај закон тотално е срозова Охридската чаршија.